Počitovani naši radio prijatelji, Facebook sledbenici i site oni koji što ne gledate i slušate svaki den na našta programa na Radio Peva, ovo radio što se gleda. Vi posakujem dobar den i se nadam deka vo narednite minuti zajedno ke uživame vo našiot razgovor koji što го подготвивме за денес, а ке зборуваме за еден спорт. И тоа не било како спорт. Атлетиката е кралица на спортовите. Ке зборуваме со господинот Борис Ковески на таа тема. Тој е некогашен репрезентативец во фрлачките дисциплини, джуле, копје, диск. Ке зборуваме за тоа како било некогаш во атлетиката, во нашиот град, како е сега и што треба да се поправи во атлетиката, за да повторно да биде на повисоко ниво, а не како што е сега на маргините. Јас му посакувам на господинот Борис, добре дојде во нашото студио. И веднаш на почетокот вие бевте дел од атлетиката во една дисциплина која што искрено е многу тешка. Фрлањето, диск, джуле, копје се исцрпувачки дисциплини. Па првен добар ден за слушателите, исто и ви благодарам на вашиот простор што го возможивте за да откриеме нешто на атлетика. Така. Како беше некогаш да се биде дел од атлетиката? Јас знам дека се уште вашето срце чука за овој спорт. Па атлетиката беше кеф да се понадува, затоа што е спорт што сам за себе работиш. Понадуваш. Плюс овие фрлачки дисциплини, така речен, технички дисциплини. Се почнуваше, така речено, благодарение на професорот Гешовски, со него повикување, почна фијас, ми покажа како треба, што треба, исто благодарност на мојот тренер што беше, Любче Лавче, глика ми ние, кој многу ме научи за таа работа и најмногу научи од него. Обично во атлетиката се влегува во оние тркачки дисциплини, но како е да се биде дел од фрлачките дисциплини? Треба поголема концентрација, треба ли нешто што е по-различно од другите дисциплини? Па овие тркачките дисциплини се башка исто е се склопитие, малце треба и трчање, брзина, надување, шпринтој, али овие треба учење, правена техника, технички да се совлада, после се водат на преверувачките, оние тренинзи, за да се оформиш. Ако не се научат тие дисциплини, ако немаш човек, кој што го имавме ние и не доведе до шампион и да видиме, исто така на такмичење следевме, онадувавме, затоа купувавме од другите, мислам такмичари, некоја шо одевме во нозе, му се пулеме како прај со нозе, како прај со раце. Има ли нешто посебно што треба? Знам дека за джулето и за дискот, она вртењето кое што е, тоа е 360 степени, 180 степени? Па, овие сега дисциплини што се надуваа на светски првенства, плюс кај нас немаше човек да ги покажи тие, ами ние повеќе учевме оние школски техники. Надување, залети, надување, треба круго да го научиш. Од кај треба залет, кај треба доскоци има, е надување, исто копјето, треба да измериш, од кај да почнеш, кај да почнеш со чекори, исфрлањето, исто диско, вртење, надување, ако тие техники не совладаш. Дали во вашето време имаше услови за сите овие работи да се совладаат или единствено беше желбата, рековте дека сте оделе да гледате дури во нозе да им се пулите на некои поискусни натпреварувачи, дали имавте услови и што мислите сега кога би се вратиле назад, повторно би ја засакале атлетиката? Па, условите не беа баш добри, немавме некои терени за работа, едно друго ги немавме, оние патеки за фрлање, за надување, оние кругови, и кој ќе појдевме на такмичење, наш малце чудно ни беше, знаеш, не знаеш преме како да почнеш и шо да онадиш, али полека со мерак, со кеф, се учи. Па, јас би
сум пробал и други спортови со ракомет, со едно друго, али ете атлетиката, па и се вратив назад и би почнал пак исто сега, истото го работам, само сега сум малце постар, така, со пензионерите почетоко, но со пензионерите, со ветераните, така речем. Прилеп по традиција е атлетски град. Јас се сеќавам дека Прилеп имаше клубови во кои што членува на вистина шампиони во своите дисциплини. Се сеќавате ли на такви млади личности кои што сега сигурно зачекориле во сосема нов живот и сте работеле ли со некој од? Па тогаш бевме ние добра генерација, беше ова Кети Биковска, Гешевска Жана, Андоновски Зоран, Бајо така наречен. Исто што работеме со други, овие наши ученици што дојдоа да бидат, имавме со Маријан Ангелевски, кога работев со него, и стана македонски првак. Исто со Миле, во фрлачки дисциплини, а имаше тркачи добри што го начекаа времето со усамостојувањето на Македонија, и побрзо можеше да се излези надвор од Македонија, затоа што ние бивме склоп на Југославија, беа словенците, едно друго многу беа напредни од нас. Ние немавме справи тие што ги носе. Така, дали се сеќавате на некој македонски рекорд еве во фрлачките дисциплини, вие кога сте работеле, и дали некој го достигнал тоа? Па мислам дека има некои нерушени рекорди, има онадени, сега е во напредната атлетика, исто имам учествувано на овај митинго Лазар Милошевски, каде најголемиот успех ми е во дисциплината копје, го освоив првото место и така речено и меморијало. Така. Зборувате со многу страст за атлетиката. Сега, навистина, атлетиката во нашиот град рече си на маргините. Зошто е тоа така и сметате ли дека треба да се подобрат некои работи? Што треба да се направи повторно да биде атлетиката во центарот на вниманието? Па јас мислам првен, финансиски атлетиката е падната. После имаше, се формираат три клуба. Прилеп беше вториот, третиот беше Македонија, кај што имам работено во двата клуба. После, поради финанси, двата клуба падна, остана уште, така речено, 3. ноември, со други имена, други спонзори, али треба малце и ние старите да се вратиме назад, да помогниме, и секогаш стоиме на располагање на овие денешни тренери, надување, јас мислам дека треба да не прифата, а не да не избегнува. Колку сте искусни вака што можете да го пренесете вашето искуство кон помладите? Па јас мислам дека имам искуство доста за овие услови што се, например, од почетници до добри резултати да се дојди, али со работа и мислите ли дека денешниве деца ќе сакаат атлетиката? Како е атлетиката, како може да ги привлече денешниве деца? Има многу категории, знаеме дека кога гледаме атлетика изгледа доста интересно, но што би било најпривлечно за нив? Па со самиот тренинг едно друго, самиот ќе се најде дисциплината и плюс треба малце и помош од професори, така речено, по наше даскали. Ја знам дека порано по училиштата да беа основа. Имаше, порано се одржаја ова школска олимпијада помеѓу училиштата, ракомет, кошарка, едно друго атлетикава, кај имам учествуван и победуван. Али денеска се запоставени, затоа што ако даскало онадува футбол, и тој се влече кон футбол, секој покрај својот занает. И така атлетикава што имаме добри атлетичарки што беа, се на местото, мислам првен треба да потегна тие, донада, побрз избор ќе направат тие, него јас одам по училишта да ја бирам, да ја надувам. И треба малце соработка со нас, затоа се тие излезени во физкултурна работа. Треба својот спорт
да ги влече и малце да ја надува. Сметате, тие некако се оттргна. Така, сметате ли дека годините ваши, искуството и не само ваши, и на оние кои што се на ваши години кои што работеле со атлетиката, можат и тоа како да помогнат во Прилеп? Има ли... Па може, има добри, што биле репрезентација, што има учествувано на Балкански, имаат на други првенства одено. Исто сега се истакнати овие македонски, што се покросоиве, она дува, нек ни баш имаше еден кај што добар резултат направи. Кај нас ги имаме условите, например, за трчање. Ние не бевме секогаш на стадион. Тркачите си одеа на страна. Ги користе природните патеки. Али кај нас, она дуваше техниката, затоа ние кој ќе појдевме во стадион, кој ќе влеземе таму, си има секој тактичките, искористува, те испитува, колку можеш, што можеш, а ние тоа го немавме. Така, но може би најглавниот проблем во Прилеп е инфраструктурата, и не само во Прилеп, и во цела земја. Да. Ми се чини дека како што иде од година во година клубовите згаснуваат, рековте дека финансиската потреба, подкрепа и тоа како потреба? Јас мислам дека е финансијата најголема она пречка, кога би се онадила секоја фирма, ние не бараме во тој спорт некој, затоа што кај нас еднаш се купува, например, копијето едно друго, се користи со години, а во фудбалот мора секоја година дрес и копачки. Кај нас не е многу, кај нас може со 20 денари мајца да учествува, со 5 мајци тоа се 1000 денари, да опреми. Плюс ние го надуваме рекламата, го рекламираме фирмата ни, го надуваме. Како би бил бенефитот на фирмите кои што би застанале за еден атлетски? Па јас би мислел малци и држава тука да се онади, да има некој олеснување. Затоа што тој се труди во друга страна, треба малце и да има олеснување на таа работа. Тоа порано се обведуваше, дали успее или не. И сите избегнува. Например, нема на работникот пари, ако ќе разбере работникот тебе ти купил тренерки едно друго, ќе си има проблем и го избегнува тој. Така, така. Затоа и клубовите поведуваат и членарина. Да, да. Но сепак за таа членарина треба клубот и да се натпреварува, барем според да. Мене. Затоа што децата одат во клубовите и родителите плаќаат за членарина, тие треба да се натпреваруваат, да се докажуваат. Па јас мислам дека овај сојуз, атлетски сојуз, треба да се одделува некој дел на клубовите, кај што може нешто да се покрие, кај што може некој справи, некој да се поклона за фудбал, ова за атлетикава, кај што може да се подарат, кај што иде донации од други земји. Ама изгледа тие се дела на клубови. Колку би било според вас еве донацијата, дали тие цени на реквизити, на се што е потребно, се високи или може да се помине со некоја средна цена потребна за клубовите? Па тие, овие, например, за фрлачките дисциплините, стварно се купува еднаш, ама тие ги нема овдеки, за нас се скапи. Например, едно копија го нема овдеки да го најдиш. Но тука може да се најде джуле или дис? Па би можело, оно. Инаку, ние кој ќе појдевме на надпревар, копијата се сменија, затоа што почна луѓе во стадионите да ги префрла. И така се, онаде ние одевме со стари копија, значи кој ќе тренираш, една справа водиш, таму ти дава друга, сами оне си навикнат на тоа и губиш тука. Така, онадуваш. Така. Пред крајот на овој разговор, само да прашам, која би била вашата порака до сите оние кои што ја сакаат атлетиката, што треба да се смени во Прилеп и како треба да се подобри атлетиката во нашиот град? Па треба малце и градо да се онади. Мислам дека ние старите секогаш би се вратиле и помогнале, кога можам јас на 61 година да се вратам на овај спорт и да постигнам резултати, инаку со пензионери сум
регионален првак, инако втор сум во Македонија е 2 години скоро. Така? Кога можам јас, значи може да купи и оно што ќе го тренирам од мене нешто, донади. Може со залагање наше, со залагање нивно, да ја вратим атлетиката, децата да ги собериме. Така. Борис, јас ти благодарам за разговорот, верувам дека во овие 15 минути колку што разговаравме, барем направивме една слика како било некогаш, како треба да биде во иднина. Јас се надевам дека во наредниот период повторно ќе слушаме и ќе гледаме одлични резултати од прилепски атлетичари. Верувам дека атлетиката ќе си го најде местото под сонцето овде, кај нас во Прилеп и во цела земја. И да се надеваме дека следното ваше гостување ќе биде со некоја млад атлетичар или со некоја млада атлетичарка која што ќе направи одлични резултати. Јас мислам дека ова ќе дојде до бившите атлетичари, да речеме. Првен треба ние да помогнеме, да онадиме, да се собера децава, да вратиме атлетиката малце, да живни она што бевме, да покажеме дека не сме за фрлање старијите. Така е. Искуството никако не треба да биде фрлање. Имаме, стари члено имаме, повеќе работа так. И на сегашниве да се клубови да не прифатат, мислам, и за нас не е убаво кој ќе те отстрани некој што си го учел. Така е, така мене ми е кеф да излези некој да се пофали од мене, него да рече него, ба дијал одам кај него. Така е. Има. Така е. Вистинската желба. Атлетичари има. Спортува. Излезено, шо сум ги тренирал, шо сум надел, сум покажал. И затоа сакам да се вратам во атлетика да... Дур можиме. Јас така. Мислам, дур мрдам, дур можам, не ги оставам справите. Одлично. Денеска ми се вкола. Одлично, одлично. Уште еднаш јас вас ви благодарам за вашето гостување. Ви посакувам успех онаму каде што вие се надпреварувате во кај пензионерите, да бидете повторно регионален првак во наредните години и се гледаме во наредна прилика. Ви благодарам и вас.